Земјотресот со јачина од 3,2 степени во близина на Скопје, Северна Македонија, беше пријавен од граѓанската сеизмографска мрежа Respiration, која се смета за главна национална агенција за следење на сеизмичката активност во овој дел од светот. Земјотресот се случи на многу мала длабочина од 0 км под епицентарот утрото во средата, 18 октомври 2023 година, во 10:24 часот по локално време. Точната јачина, епицентарот и длабочината на земјотресот најверојатно ќе бидат ревидирани во следните неколку часа или минути, додека сеизмолозите ќе ги прегледаат податоците и ќе ги усовршат нивните пресметки или додека другите агенции ги објавуваат своите извештаи. Вториот извештај подоцна беше издаден од Сеизмолошкиот институт на Србија, СС, кој исто така го регистрираше земјотресот како земјотрес со јачина од 3,2 степени. Врз основа на прелиминарните сеизмички податоци, земјотресот најверојатно го почувствувале многу луѓе околу епицентарот. Не треба да предизвикува значителна штета, освен предмети што паѓаат од полиците, скршени прозорци и итн. Во Стенче, кое се наоѓа на 2 километри од епицентарот, земјотресот требало да биде слаб. Слабо тресење можеби е почувствувано во Боговиње на 7 километри од епицентарот, Брвеница на 9 километри и Врапчиште на 10 километри. Други градови во близина на епицентарот каде што земјотресот можеби се почувствувал како многу слабо тресење се Гостивар, лоциран на 12 километри од епицентарот, Желино на 12 километри, Тетово на 13 километри, Теарце на 22 километри и Јегуновце на 24 километри. Во Скопје земјотресот можеби и не е почувствуван.